Граѓанските активисти сметаат дека општина Дојран свесно даде зелено светло на рудникот Казандол. Со самото тоа што стопирањето на работата на рудникот Казандол не е дел од референдумското прашање. Активистите велат дека советниците и градоначалникот го одобруваат неговото постоење. Недоминирање, ова е еклатантен пример како се заобиколува волјата на народот. Ние во Богданци изгласавме референдум токму за затварање на рудникот Казандол. Они, ако не се лажам, на првата седница кога донесува одлука за референдум, го имаа поставено тоа прашање како врзувачко за референдумот, зошто само после две недели се промени кај нив мислењето, не ми е јасно, не сум запознат, но со тоа дадоа легитимитет фактички сега на рудникот Казандол. Џалев смета дека не станува збор за наивност и дека во прашање е политичка игра. Се шират информации дека рудникот Казандол, демека не е уште во функција, значи не работи, ќе почне работи негде од октомври. Само ќе кажам за сите да знаат дека фирмата Сардич МЦ е веќе регистрирана, запишана во Централниот регистар и функционира. А со тоа фактички функционира и рудникот, без разлика што е во фаза на припрема. Дојранчани не знам зашто така постапија, сепак мислам дека има политичка заднина сето ова, како ќе заврши ќе видиме. На крајот на краиштата Казандол сепак најмногу ќе штети на Дојран. На седницата пред два дена, Советот донесе одлука Обштината да одржи референдум на 23. јули со единствено прашање. Дали сте за или против отворање на рудници за металични минерални суровини на територијата на Обштина Дојран, без прашањето за Казандол, кој е во фаза на изградба?